Почнува трката по студентско легло во студентските домови во државата. Министерството за образование го објави конкурсот за престојната студиска 2016-2017 година. Во Битолскиот студентски дом Кочорацин ќе можат да престојуваат 385 студенти. Конкурсот е веќе објавен и аплицирањето може да се направи на веб страната на Министерството за образование и наука сместување.мон.gov.мк, каде ги има и потребните документи. Студентот треба да ги симне, да ги пополни со точни податоци, да ги завери во надлежните институции и да ги достави во архивата на студентскиот дом во Битола. Од вкупниот капацитет на домот од 385 легла, 40% ќе бидат наменети за студенти кои што потекнуваат од социјално ранливите категории и за нив финансирањето во целост го презема владата на Република Македонија. Исто така, од вкупниот капацитет 25% ќе бидат наменети за студенти кои што во текот на финансирањето покажале особено висок успех и за нив исто така финансирањето во целост го презема владата на Република Македонија. Инаку за сите останати студенти цената останува иста и таа изнесува 3450 денари на месечно ниво. Капацитетот во домот секоја година се исполнува во целост, така се очекува и годинава. Направени биле дополнителни реконструкции за подобрување на животниот стандард на студентите. Извршени се сите поправки во собите. Домот е повеќе од 80% бојадисан. Извршена е дезинфекција, дезинсекција и дератизација на домот. Новина ова година е тоа што на студентите на располагање им се ставени и 500 книги, стручна литература, преводи од странски автори, донација од владата на Република Македонија. Исто така, можам да кажам дека во најава е опремување на домот со машини за перење за студентите, како и набавка на целосно нов мебел. Меѓутоа, во која фаза ќе влезе студентски дом и кога тоа ќе се случи, во овој момент немам таква информација. Постарите студенти ќе можат да аплицираат од 18 јули до 12 август, а бруцошите од 20 до 28 август.